Ке успее ли земјава да набави јаглен? Наместо до денеска, ЕСМ го продолжи рокот на јавниот повик за набавка на 1.200.000 тони јаглен до понеделник. Според ЕСМ, причина е барањето на самите компании. Рокот на јавниот повик е продолжен за 3 работни дена на барање на странски компании, со цел да можат да достават соодветни комплетни понуди. Вака ЕСМ го правда продолжувањето на рокот за набавка на јаглен, кој треба да го спаси стопанството од високите цени на електрична енергија. Оттаму додаваат дека очекуваат постапката успешно да се реализира и ги демантираат информациите во јавноста дека е договорено увозот да се направи од Косово за 10 милиони евра. Набавката на јаглен е првата мерка со која државата ќе се справува со енергетската криза која ја зафати Европа. Токму вртоглавиот раст на цените на енергенсите на берзите беше причина фирмите да се соочат со проблеми кога дел од снабдувачите на слободниот пазар кај нас почнаа да ги раскинуваат договорите. Од 13 снабдувачи кои се на домашниот пазар, дури за 8 се води постапка за одземање на лиценцата од страна на регулаторната комисија за енергетика. Тие продавале струја на повеќе државни институции и општини, меѓу кои Министерството за одбрана и финансии, Царина, Народната банка, АЕК агенцијата за вработување. Сепак ниједна институција нема да остане без струја. Тие сега ќе се префрлаат на универзалниот снабдувач од Евана. Цените на струјата на светските берзи продолжуваат вртоглаво да растат. Владата вчера призна дека и Македонија ја чека енергетска криза, а од регулаторната комисија кажаа дека цената на струјата за домакинствата може да ја гарантираат само до нова година.